Нашите мисли и чувства имаме потреба да ги искажеме и пренесеме, на повеќе начини и со различни средства. Уметноста за дел од нас е еден од начините на кои предметите во нашата околина добиваат дополнителна убавина. Уметноста е секојдневие и начин на изразување и на Ѓорги Мецалов, весел и позитивен човек, уметник, чии дела красат голем број домови и работни простори. Јас и уште како мал сум почнал со некои цртежи, тука имав и од детството некои цртежи, меѓутим никош не сум почнувал да озбилно работам во оваа сфера, да почнам со творење. Затоа пред 20 години реков дека јас имам нешто во себе, затоа што и тренувајќи потомствата, мој братот, сестрата и вујко Томе Андреевски, кој што е врвен после воен вајар кипер, значи да го кажам како некое потомство, и војната моја која што работеше со наива во масло техника, јас решив да почнам нешто и да творам. Почнав, значи, првите мои творби се, да кажам, во едно, од едно списание «Жената во плаво» ја имам направено овдека позади вас. Имам направено Венеција во време кога била потоната или под вода. Исто имам таква слика. И поредослед сите слики ми доаѓаат онака како што се осеќам. Во денешно време, најновите слики ги правам во врска со глобалното затоплување и топење на снеговите. Горе на север. Позади вас овдека има две слики кои што го прикажуваат тоа. И не е само тоа, него тоа се градови смрзнати, кои градови смрзнати укажуваат на еколошката нестабилност светска, меѓутим и укажува на денешно време на животот, каде што градовите, во градовите живеат смрзнати луѓе, многоладни луѓе, себични луѓе. И да напоменам дека во тие градови смрзнати себични, ако земете да читате некоја книга која што е полна со љубов, имате повеќе љубов во една книга, него во еден смрзнат голем град. Ги подарувам сликите исклучиво, значи ги подарувам, и за дарбата, за дарувањето, сакам да ви кажам некој моја мисла, како што парите треба да ни бидат средство за живот, така и кај мене уметноста, т.е. за да творам, мора моите слики да ги дарувам, затоа што дарената слика е најголема реклама за мене. Или поточно, ако парите ние ги чуваме, или ако сликите ние ги чуваме, е исто, фигуративно зборам, како челав човек како мене, да биде колекционер на 1000-2000 чешлеви. Дали сум јас? Создавањето на нови уметнички дела нашиот соговорник го прави со леснотија, максимална посветеност и љубов. На тој начин своите чувства им ги пренесува и на останатите. За Ѓорги, создавањето на овие уметнички дела представува хоби и задоволство кое го исполнува. Инспирација добив исклучиво од мојата фамилија Мечалови, братот Костадин Мечалов и сестра Панчевска, сега мажина, иначе порано Мечалова Цветанка. Братот мој е образован многу ликовно и се занимава со експерте за цртање на стакло, експерте за цртање на дрво и автопортрети. Така да познате по тие работи. Сега моментално, на крајот, да кажам сега пред месец дена, ја опознови црквата во старо село Мирковци, бањанин ова рудникот во црквата, ги направи 3-4 икони во природна величина на нашите светци. Таа е црква Свети Ѓорѓе. Сестрата моја е исто така архитекта образована, која што и лежат најповеќе проекти на цркви, посебно да ги насочам црквата Свети Спас во село Визбегово, она ја има проектирано, и плюс сега ревизија или надзор прави на неа. Моите слики, многу се радувам што ги красат зидовите на моите пријатели, на моите пријателки, управи, служби, било каде што се дават, значи ги красат нивните зидови.
Тоа ми е многу битно да го кажам, затоа што имав пријател кој што тоа ми го кажа, затоа што му поклонив 3-4 слики ги стави и сега кога идам таму си ги гледам делата од пред 10-15 години. Тоа е враќање на нас. Уживајќи во делата на Ѓорги, ќе се подсетиме на неколку интересни изреки поврзани со уметноста и уметниците. Уметниците важат за почудни луѓе кои секогаш го доживуваат светот на различен начин од останатите. Сепак, нивните мисли, цитати и дела се длабоки и значајни, бидејќи неретко нивниот поглед на светот е подобар од нашиот. Светот на реалноста има граници, а светот на фантазијата е безграничен. Животот ви ја крши душата, а уметноста ве подсетува дека ја имате.